Ја не гледам дека е грешка што премиерот бара уште некаква гаранција, не не условувајте. Идејата е сосема во ред. Прашањето е колку е таа реалистична. Има одредени центри кои што велат и може да се обезбеди некаква таква гаранција. Тоа, дали ова статус кво ви прави да бидете нелагодни, односно малку во страв како ќе поминете на локалните избори? Многу полесно ќе ни беше да започневме со преговорите, тоа нема дилеми. Меѓутоа, ја би бил пресреќен ако во овој мандат започнеме преговори и бидеме во некоја фаза развој на преговорите со Европската Унија. Во овие балкански услови, каде што менталитетот ни е таков на сите што живееме тука, секој е сечи непријател. Соживуваат мешани од сите страни, пак непријатели едни со други. Ја мислам дека на крајот сите балкански држави од Западен Балкан, зборувам за овие шест држави, со политичка одлука ќе бидат примени сите истовремено. Ја би сакал да ги започнеме преговорите што поскоро. Треба да направиме се што можеме, освен ВМРО да има одлука дека дефинитивно сме подготвени и има расположение и нивно членство за да го направиме тоа, нема друга опција. Еве, Влен одлучува, задутре излегува од владата, што сме направиле? Ако сите дигнат раце од се, во овој момент премиерот нема никаков притисок за ништо по таа линија да испорача. Одлучете да излезете од влада, па да видите потоа каков притисок ќе биде врз владата да нешто се промени.